Знаеме дека лифтовите првично можеме да кажеме дека се секогаш најкритични или исто како и возилата, мора да бидат редовно сервисирани, треба да имаат годишен технички преглед и работиве кои во месецот се одржуваат лифт компаниите, тоа треба да го сервисираат со делови кои ги имаат деловите, па ги немаат деловите. Значи, проблемите со лифтовите се најкритични кај сите станови. Нашата задача е да ги известиме самите станари, да кажеме на инспекторатот и да дојавиме дека лифтот ќе биде надвор од употреба додека не се поправи. Што доколку не се согласат станарите? Е, тоа е тој проблем, затоа што кога ќе се каже поправката дека чини 10.000 евра, може би и повеќе. Имам тука некои цени, ќе ве прашам дали се точни. И ама тогаш што доколку треба да се соберат парите. Треба да се соберат пари. Е, тоа е најгоркиот проблем. Лифт компанијата вика, ја прво треба да чекам за деловите, вториот е дел треба да се соберат пари, па не може да чека, мора наеднаш, а станарите ги нема тие средства во резервен фонд. Што значи дека не се испланирало на време делот кога и колку пари треба да се собират во резервен фонд за намена поправка на лифтови.